Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги повикува земјоделците навремено да аплицираат за директните плаќања од програмата за 2023 година по обработливата земјоделска површина за сите поледелски култури, лековити, ароматични и зачински растенија. Како корисници на овие субвенции се јавуваат земјоделски стопанства кои во произведната 2022-2023 година имаат засејани и ожнеани површини со следните култури: пченица, јачмен, пченка, рж, овес, ориз, тритикале, хелда, сирак, суданска трева, просо, хмел, лен, леќа, кикирики, соја, сончоглед, маслојадна репка, добиточна репка, афион, шеќерна репка, памук, анасон, фацелија, граор, еспарзета, добиточен грашок и наот, како и површини засејани или одржувани со луцерка, лековити, ароматични и зачински растенија. Минималната засејана површина збирно за сите култури која земјоделските стопанства треба да ја имаат е 0,5 хектари во производната 2022-2023 година. Висината на директните плаќања кај оваа мерка за сите наведени култури изнесува 6.000 денари по хектар. Земјоделските стопанства кои во произведната 2022-2023 година имаат засејани и ожнеани површини под ориз без употреба на сертифициран семенски материјал, исто така имаат право на дополнителни субвенции. Кај овој ориз висината на дополнителните плаќања изнесува 12.000 денари по хектар. Крајниот рок за поднесување на апликации за субвенции за 2023 година за растително и сточарско производство е до 30 јуни. Земјоделците барањата може да ги достават секој работен ден во канцелариите на подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство или преку електронски веб страната на Платежната агенција.